Вие сте студенти на правниот факултет и излегувате против амнестија. Зошто? Да, повидете, има голем број од причините зошто студентите баш од правниот факултет излегуваат да протестираат утре, но главната причина е тоа што измените во кривичниот законник што се случуваа деновиве ја прелија чашата и конечно студентите на правниот факултет ја се освестија, односно се разбудија, и сватија дека правниот систем во нашата држава драстично е снижен, односно е намален, и со тоа се доведува до зголемување на корупцијата. Претежно младите правници се бунат, односно ја мразат корупцијата. Сакаат да живеат во држава каде што секако ќе има корупција, но да биде намалена, едноставно да биде снижена на степен каде што ќе биде контролирана. А тоа не го гледаме во нашата држава. Корупцијата се гледа во секој дел од нашиот живот, во секој дел од општествениот живот, и тоа претежно им пречи на правниците, бидејќи ние тоа што го изучуваме во книгите, што ни го предаваат нашите професори на правниот факултет, го нема во праксата. Голем број од случаевите тоа драстично се гази, се оди спротивно од тоа. Правниците не може да се пронајдат во тоа, дел од нив се навикнуваат да живеат во секојдневната корупција, дел од нив го користат тоа, ние се одалечуваме од тие правници кои што го злоупотребуваат правото, бидејќи сепак правото е преубава наука што може да се изучува и треба да биде во служба на граѓаните, а не да оди спротивно на граѓаните и да ги злоупотребува нив. Лазар Симонов, вие всушност сте против измените на кривичниот законник, не да, само да. За најавениот закон за амнестија. Да, секако против измените во кривичниот законник, со кој што драстично се намалува казната за злоупотреба на службената положба, и секако злосторничкото здружување кое што е претежно многу голем број застапено во нашата држава, каде што тие драстично се намалуваат и тоа ќе произведе големи проблеми во иднина, односно ќе зголеми корупцијата. И всушност за тоа утре протестирате и за амнестијата, да, најавениот закон за амнестија, но и за промените во кривичниот законник. Да, да, и за промените во кривичниот законник. Да, добро. Благодарам, Симонов.